Почитувани гледачи, добро вечер и добре дојавте во уште едно издание. Јади Бурек на ТВ Сонце. Денеска имаме гостување, поточно интервју, кое ќе го направиме преку Zoom, платформата Zoom. Значи, ќе разговараме со двајца гости и двајцата се наоѓаат во Соединетите Американски држави. И двајцата ви се познати, и двајцата веќе гостувале, ја веќе ќе идам кон компјутерот да им посакам добро вечер и се онлайн. Тоа е Ана Дуковска. Ана, добро вечер, добре дојде. Мило ми е што се гледаме повторно. Добро вечер, Јанко, благодариме за поканата. И Гоце Панговски, кого добро го знаете, не само по можеби единственото гостување кое го имавте кај нас, кај мене Гоце, туку со жестоките ваши настапи на Facebook кои и некои портали како и Офнет кои ги пренесува. Поводот за вашето гостување, штом сте вие тука, тоа не е добро. Тоа значи Македонија и треба помош, а вие ја задржавте таа љубов спрема оваа земја и се трудите во оваа Дон Кихотовска, па да речем на некој начин и моја борба, да ја збориме вистината, затоа што земјава стварно ни се распаѓа на сите страни. Повод за ова ваше јавување, иако ќе збориме за повеќе теми, беше чествување на еден настан кој Stop share, your screen is sharing. Добро, сум стиснал нешто што не треба. Ајде малце, значи, почетокот на февруар, а јас да не зборам, историски, Гоце или Ана, кој ќе го направи воведов? Зашто беше поводов за целава работа, за чествување на еден наш револуционер кој е тотално заборавен? Ана. На 1 февруари 2022 година, значи пред неколку дена, во мало градче во Мичиген, кој се вика Понтијак, направивме чествување или комеморација по повод 150 години од раѓањето на Смиле Војданов, родом од село Лактиње во областа Деварца Охридско и водач на чета во Илинденското востание. Само што кажав дека е роден на 1 февруари 1872 година, врсник на Гоце Делчев, само неколку дена роден пред него и соработници во Илинденското востание. Поводот за настанот секако е 150, да се одбележи 150 годишнина од неговото раѓање во ова голема и значајна година и за Гоце Делчев и за Смиле Војданов. Проектот произлезе преку организација која се вика Заборавени македонци, која функционира околу година и пол нешто од прилика. До сега успешен проект ми е проектот Атанас Коцарев, а втор проект е Смиле Војданов. На 1 јануари ми го врачија проектот и ми кажа имаш само еден месец да откриеш се што може за Смиле Војданов и да се организира чествување. Го повикав Гоце како познат страствен поддржувач и штитеник на македонската историја да биде дел од тимот и заедно партнерски направивме едно истражување, собравме многу информации за Смиле Војданов и се уште собираме. Стапивме во контакт со негови директни потомци, кои ќе ги спомнам се 4 ќерки од неговиот најмлад син кој се живи и еден внук од најстариот син. И со нив ја почнавме соработката. Организацијата на настанот беше нас како представници на организацијата Заборавени македонци и семејството. Иначе да спомнам само на кратко, целта на организацијата е да се истражува и да се вратат спомените и познавањето за личности кои од било каква област во македонската историја биле успешни и при тоа придонесле за македонската кауза. Така да горди сме
дека успеавме за многу краток период и со лимитирани ресурси да дојдеме до нешто. Еве ќе видат и вие и гледачите што сработивме за сега, па ќе зборуваме потоа за останато. Значи, Ана, ни сугерираш да го пуштиме првим видеото од чествувањето. Во ред, Па мислам дека подобро ќе биде. Чекај сега како се правеше share screen. Ја го имам овдека, ама не знам дали како share screen ќе ми се појави. Не ми се појавува. Кај кликав Ана за share screen? Мене Па стои мислам дека дека веќе поделувате, треба само да го пуштите видеото. дали од режија Јанко може да Не, прашаш не. дали оди во етер вака или? Да, ќе одиме во ветер. Не се шегу. Океј, ќе минимизирам малку, а сега ќе го пуштам видеото. Ќе го пуштам видеото и ќе го видат сите гледачи, па ќе вратам скринот затоа што малку ја се збунив за ова за share скринот. Па ќе продолжиме. Ќе ми извините, мене ми е прв пат со Zoom, па затоа. Во овој момент гледачите го гледаат видеото 150 годишница од раѓањето Смиле Војданов, се извинувам, 1 февруари 1872, март 4 1958, Понтијак, USA, 1.2.2022, кога се организирало чествувањето. Одиме режија. Драг наш сонароднику, голем македонецу Смиле Војданов, војводо на измачена Македонија, срекни сме што денеска овде го чествуваме твојот 150 роден ден, заедно со твоите потомци, заедно со твоите и наши американски пријатели и поддржувачи на Македонија и со нашите сонародници македонци кои дојдоа од скоро сите краишта на Соединетите Американски држави да ти оддадат почит и да ти се поклонат. Најпосле дојде решителниот момент да се дигнеме сите браќа македонци и сестри македонки за рака, рамо до рамо да застанеме како еден во борбата против 5 вековните поробители, да го извојуваме ослободувањето на нашиот народ, да ја спасиме нашата покажена национална и семејна чест, слобода или смрт. Да живее македонскиот народ, да живее слободата. Смрт на петвековниот поробител и мачител, турскиот султан и неговите паши и бегови и неговите поддржувачи. Со овие судбоносни зборови војводата Смиле Војданов зема учество во славното македонско Илинденско востание. Тој во детали и живо во своите спомени раскажува за сите војни и други акции во кои што директно учествувал со својата чета. Токму во неговата куќа во градчето Понтијак во септември 1929 година се удрени темелите на првата македонска прогресивна левичарска група на тлото на Америка. Во следните неколку години оваа група, подоцна организација, ќе прерасне во Македонски народен сојуз, потоа познати како Македонска народна лига и Македонско-американски народен сојуз, кој што во следните 2 децении ќе се прошири на територијата на Канада, а после првичните врски остварени уште пред Втората светска војна, официјално после крајот на војната и на тлото на Австралија. Смиле Војданов бил председател на сите инкарнации на оваа организација за целиот период на нејзиното постоење од околу 2 децении. На 11 февруари 1945 година Смиле Војданов од името на МАНС поднесува официјален меморандум до американската влада и председателот Франклин Делано Рузвелт, во кој меѓу другото ќе истакне дека, цитирам: "Македонското прашање е резултат на желбата и борбата на македонскиот народ за самоопределување и национална независност." Понатаму, образложувајќи ја историската димензија на македонската борба за слобода и независност, тој подолу, споменувајќи го својот врсник Гоце Делчев, подвикува дека борбата беше водена од ВМРО, формирана во Солун во 1893 година. Оваа организација беше вистинска национална сила, предводена од страна на Гоце Делчев. Во повојниот период активно се вклучува во помагањето на возобновената македонска држава. Застанува на чело на комитетот од македонската диаспора во САД и Канада, кои што собираат голема сума пари, која што тој ја носи во Македонија и која делумно или во целост е изграден клиничкиот центар во Скопје. За истата цел се употребени големи парични средства што ги собира македонската емиграција во Австралија преку членовите на својот Македонски народен сојуз за Австралија. Восхитувачко е сознанието за величината на Смиле Војданов и успесите што тој ги постигнал во полза на македонската кауза во неговата неуморна,
општествена, културна и политичка работа во рамките на македонската емиграција во Америка. А сепак основал стабилно семејство со многу потомци кои имаат живи и најпријатни сеќавања за него како татко, чичко, дедо. Thank you for the Forgotten Macedonian Group for organizing this, the 50th birthday honor in remembrance of my dado, Smilja Vojdunov. You'd be pleased. You really would be pleased. Yeah. I am Jane Vojdunov Yeasting, the second daughter of Eli Vojdunov, who was the youngest child of Smilja. And I am Judy, Eli's oldest daughter. So, okay. As I was still a young girl when he's passed, my memory of him is as of a grandpa. I can still visualize him along with several other older gentlemen in the far back table of the kitchenette restaurant, talking Macedonian and reading newspapers. Нашиот голем македонец и војвода Смилја Војданов во 1936 година за Македонски вести Софија изјавил: Ние се организираме пред се, врз национална основа. Сакаме да го видиме изградено единството на имиграцијата за да се пристапи кон изградба на единствениот македонски национален фронт. Во блажено успение, подај Господи вечен покој на порано починатото чедо Божјо Смиле и направи му вечен спомен. Навистина прекрасно. Трогнат сум и многу под прашања влегуваат овдека сега. Не знам дали вие успеавте и видеото да го видите, вие го направивте тоа видео, бидејќи ве симнав од екран, не бев малку вешт, извинувам поради тој и на гледачите. Малку подолго работам со Скајпот, па со... Небитно. Гоце, историски. Те молам, изнакажи се што имаш, а ја ќе ги, и ти и Ана, што имате да изнакажете, ќе ги задржам моите прашања за накрај. Повели. Важи. Најнапред да ти благодарам уште еднаш за поканата. Ако се сеќаваш, минатата година моето прво гостување беше токму на 4 февруари, на денот на раѓањето на Гоце Делчев. Не се сеќавам, но видеото стои, таму е запишено, извини што не се. Да, за така, Гоце така, Делчев. не е проблем, сакав како најава да го кажам. Значи, за што се работи? Како што рече Ана, ние сме представници фактички на една организација која се вика Заборавени македонци, формирана и регистрирана во Европа од наши иселеници во Европа. Ана е од самиот почеток во таа организација како втор проект на организацијата за чествување, за разоткривање, за враќање во колективната меморија на македонците. Значи е избран Смилја Војданов, човек кој што, како што ќе ви раскажам за кратко, е навистина неправедно заборавен од нас македонците. И Ана, на моје големо задоволство, ме контактираше мене, тоест ме предложила пред организацијата дали може да го вклучам Гоце Панговски во сето тоа. Дошло тоа на одобрување, ми се обрати и јас наистина со големо задоволство прифатив. И веднаш се фативме за работа, затоа што времето беше кратко. Ова е некаде на првата недела од јануари, а чествувањето е веќе на 1 февруари, нели? Веднаш на сите страни се растрчавме да ги добиеме сите можни публикации во Македонија и во Америка за неговиот живот и дело. Огромна благодарност на сите луѓе кои што ни помогнаа, затоа што добивме книги во дигитален формат, добивме индикации каде може да има дополнителни информации за војводата и така натаму. Јас од мојот дел беше да нели седнам ги исчитам сите тие податоци, нешто знаев како првични информации за војводата, но сепак многу работи беа непознати. И најважниот дел е што стапивме во контакт со директни наследници, значи првично со најстарата ќерка на неговиот најмлад син Илија, која што се вика Џудит,
А тоа се случи затоа што на интернет со Ана најдовме на онаа позната веќе сега веб страница ancestry.com. Тамо имаат ставено информации за семејството и имаше една фотографија многу интересна, многу убава, таа е што ја користевме на чествувањето, што никогаш не ја видел во Македонија, нити па ја има во интернет просторот. И видовме дека контрибутор на таа фотографија на интернет е токму господјата Џудит Војданов Григ, и така беше првичниот контакт. Преку нејзе со нејзините сестри и понатаму со другите членови на семејството. Тоа е одлично затоа што ни пратија материјали и информации кои што се, мислам, суво злато. Буквално кои не се познати во Македонија, нити од историчарите, нити од никого. Фотографии, дури во еден од нашите заеднички Zoom разговори, јас во една од книгите која што ги консултирав за животот и делото на војводата, најдов податок дека тој на еден говор кој што го одржал во Америка во 1940 година бил сниман со филмска камера тогашна во боја. Може да замислиш. Каде било тоа? Во Америка. Значи тој е претседател, ќе објаснам, тој беше претседател на една огромна македонска организација. Извини, кога е видеоматеријал, кај е тој видеоматеријал? Па јас тоа го реков на Zoom конференцијата со наследниците, викам, замислете да се најде видеоматеријал во боја и тоа од 1940 година од војвода. А ти знаеш дека тој материјал постои, ама не можете да го најдете? Постоел, значи има како референца, сега дали некаде го има на некоја филмска лента некаде, не знаеме. И јас тоа го спомнав како податок. И Џудит, значи најстарата ќерка на неговиот најмал син, вели, во тој момент ни вели на мене и на Ана, па јас имам некои домашни видеа, да видам што има тамо, вика, тоа е од татко ми и од мајка ми од свадбата, од некои чествувања, мислам дека и дедо ми го има тамо. И ние вака останавме, викам, молам, и викам да не ви е случајно во дигитална форма, и жената ни испрати линк со 15 минути видео материјал, значи сниман со филмска лента, половина е во црно-бело, половина е во боја, од домашни забави, значи од свадбата на татко и мајка и, но најважно војводата Смиле Војданов е таму. И како што видеа гледачите пред малку во видеото, искористив едно мало делче каде што држи една од своите внуки на скутот и мафтаат према камерата. Тоа е ексклузивен материјал. Никогаш до сега не виден надвор од лимитот на семејството, а особено не во Македонија. Но да се вратиме на почетокот, да објасним кој е Смиле Војданов. Смиле Војданов е роден во село Лактиње на 1 февруари 1872 година. Извини, ја живеам овде. Молим те да објасни го Лактиње. Тоа може... Лактиње е едно село во Дебарца, славна Дебарца, нели, областа, да северно од Охрид, да. За гледачите во Македонија, кога одат на патот од Скопје према Охрид, од десна страна има тука е Лактиње во планината. Од мали нозе има два малце контрадикторни податоци, но сепак или во родното село или во Охрид завршува 2 одделенија, основно училиште, и потоа оди во Кичевскиот манастир Света Богородица Пречиста да го продолжи образованието и податоците велат дека таму станал ѓакон во манастирот. Тој мислам дека денеска е женски манастир, но на времето бил, нели, значи манастир. он има во својот живот и монашки дел го поминал и како монах. Изгледа учел за свештеник, така. но да, станал ѓакон и потоа изгледа поради материјални причини и да го издржува семејството, станал анџија, значи крчмар во село Сливово, тоа е исто во близината, исто во Дебарца. Тука некаде 1897-98 од реонските војводи на Македонската револуционарна организација, не знаеме дали точно од Христо Узунов или Методија Патчев од Охридско, е информиран за
Македонската револуционерна организација и прикладнат кон неа Добро. и подоцна и заколнат. На почетокот е обичен четник во четата на својот соселанец Дејан Димитров, а потоа станува војвода на сопствена чета. Значи на луѓе од Лактиње и имал во различни периоди различен бројка, но имаме некоја информација дека до 35 луѓе биле во четата негова. И сега доаѓаме до периодот на Илинденското восстание. Тој е чета, значи своја чета води и е во како се вели тоа, под началството на охридските војводи, директно под Христо Узунов, а по таа структура и на главните раководители на Македонската револуционерна организација како Дамјан Груев. Во детали во неговите спомени кои се зачувани објаснува каде се бореле, како се бореле со турскиот аскер, со башибозукот, како го зачувале населението македонско да не биде малтретирано, да збегови како правеле по планините. Нешто како значи, дневник извештај на самата борба. Па тоа е навистина значи, драгоцено. Да, година дена после востанието, од 1904 година се првите негови спомени. Добро. И буквално, значи, ден по ден објаснува каде бил, каде се борел, како, кои луѓе и сето тоа. Најважно е што, мислам, не е најважно, но се работи за човек најверојатно поради својата домашно воспитување, но и престојот во манастирот, за многу правичен човек кој што не трпел неправди и особена љубов има кон Македонија и кон својот македонски народ. Ужасите на борбите и на тоа што се случувало кон нашиот народ тогаш од аскерот и особено од башибозикот биле ужасни. И тој бил сведок на тие настани. Само ќе давам еден пример за гледачите. Добро. Многу македонски жени и моми биле обесчестени во тој период. Тој раскажува во своите спомени дека некои од четниците, не од неговата чета, од друга чета, но во тој реон, некоја млада мома од некоја од селата наши се пожалила дека тој ја малтретирал, значи не ја силувал, но сакал да се заљубат. Добро. Така. И може би имало и физичка некаква Океј, те разбираме. Случување, но не силување, сепак. И тоа било кажано на Македонската револуционерна организација и меѓу другото и на Смиле Војданов како еден од војводите. Okay. По кратка постапка четникот е осуден и е убиен за тоа што го направил. Затоа што рекле имаме нула толеранција за такви работи. Ние тоа го браниме нашиот народ да не му се случува од турците и од башибозукот, а не па да дозволуваме нашите четници да го прават тоа. И значи го кажувам како пример за каков човек се работи. Не само тоа, и какви времења биле и што значел зборот и што... Знаеш, многу е тешко денесен аспект да го знаеш вака како ќе раскажеш, но не можеш да раскажеш како бил оној секојдневниот живот, што значело збор, што значело морал, етика, чест, тоа се работи кои денеска не можат се разберат. Ние ги губиме секојдневно на Facebook и Twitter со такви поганости, тоа било мислам, само сакам на луѓето, те молам продолжи, ама само сакам на аспект, многу е тешко од денешен аспект да ги согледаш таквите делувања и таквите размислувања и во тоа време кои whatever. Те молам продолжи, Гоце. Така е. Пред дигањето на востанието, кога доаѓа наредбата, значи тој цитира... За кое востание сега збориме? Илинденското востание. А не, оти ги спомна нели дневниците кои ги води после Илинденското востание, 904. Сега се навраќаш. Во нив, значи сакам да дадам еден цитат, кој што тој самиот го запишува, и најинтересно објавено е во бугарска книга. А ја да покажам дека те слушам и те следам што збориш, нели? Па кај сум така. Да. Дека не глумам она. Да, благодарам. Така. Значи,
пред да се крене восстанието, доаѓа наредбата и тој раскажува како се случува тоа. И вели, најпосле цитирам сега, значи тоа се негови зборови на војводата Смиле Војданов. Најпосле дојде решителниот момент да се дигнеме сите браќа македонци и сестри македонки за рака, рамо до рамо да застанеме како еден во борбата против 5 вековните поробители, да го извојуваме ослободувањето на нашиот народ, да ја спасиме нашата погазена национална и семејна чест, слобода или смрт. Напред, браќа и сестри, смело да тргнеме во нерамноправната борба, да им покажеме на сите народни врагови дека не можеме повеќе да трпиме робски живот. Напред, смело во борбата, слободата не доаѓа како дар, мили браќа, таа се добива со жртви и ние треба да ги дадеме тие жртви. Да живее ослободителната борба, да живее македонскиот народ, да живее слободата. Смрт на 5 вековниот поробител и мачител, турскиот султан и неговите паши и бегови и неговите поддржувачи. Значи, цитирам Гоце, војводата што кажува. Ова е, предпоставувам дека е ова коригиран, граматички коригиран текст. Дали постои ова на оригинален текст, дали може да се види? Океј, фала ти, ќе го објавиш ти кај тебе, ќе го прочитаме. Не, фасцинантно ми е зборовите, има тука и емоција, али да не те... Апсолутно. Да скратам и да вратиме кај Ана топката, што се вели. Во овој дел ќе завршам со тоа што, за жал, нели, знаеме, задушено е восстанието и поглавните војводи се среќаваат и буквално раскажува војводата дека со солзи во очи и со горчина во душата разбираат дека не е успешно, за жал, восстанието. Инаку да споменам дека тој се среќава со сите најважни и најпознати од денешно време раководители на организацијата. На пропатување тука со својата чета проаѓа Борис Сарафов, се сретнува лично со него. Со Христо Узунов по командна одговорност, значи тој е главниот за Охридскиот район, неколку пати и си зимаат и даваат насоки како да се настапува понатаму во восстанието. И заедно со Христо Узунов одат во село Смилево кај најглавниот раководител на Македонската револуционерна организација за тогашно време, Дамјан Груев. И тука заедно и Христо Узунов и Дамјан Груев, еве ќе цитирам од двајцата, Христо Узунов им вели и на Смиле Војданов и на неговите четници вака: браќа, не заборавајте дека нашето започнато свето дело не е завршено. Секогаш да бидете спремни кога ќе ве повика родината за да го завршиме делото. Дамјан Груев на разделбата им вели: родината има потреба од вас, да не заборавите пак да се јавите кога ќе бидете повикани. Христо Узунов и Дамјан Груев загинуваат, Смиле Војданов заради своето повлекување надвор од Македонија. Патем се сретува... Он оди надвор од Македонија, така? Која година ја напушта Македонија? Па веднаш после восстанието, значи тоа е прогонот кога почнува севкупниот прогон против организацијата и масакрите. Затоа што имаат наредба една обичните четници да се преслечат, да отидат во градските центри и да им се предадат на конзулите странски, затоа што ако се предаде директно на турскиот аскер, најверојатно ќе бидат убиени. Така. Ама војводите се познати. Патем на Смиле Војданов му е палена куќата во село Лактиње и мора да се полечат. И тој во некои од податоците има дека најверојатно и по наговор на Дамјан Груев е да отиде надвор од Македонија во Америка, за да продолжи борбата на Они координирано се договараат кој каде ќе иде или по своја волја? Дали имаш чисто представа? Немаме за сега податок. Нонсенс е малце прашањево, ама не. Апсолутно. Чисто нивото на организацијата колку контролирала и приватните нивни животи. Немаме за сега потврден податок таков, дали нели точно му е кажано оди во Америка или не. Но за сега потврден податок дека за прво доаѓање на војводата во Америка е, мислам, со документ 1907 година, но најверојатно е прв пат дојден во 1904 година.
и тој неколку пати иде и доаѓа. Фамилијата се уште му е во Македонија. Сите 4 сина кои што ги спомнавме на почетокот со Ана се родени во Македонија. Последниот е во 1912 година роден. Значи војводата оди и доаѓа назад од Америка. Оди и значи, доаѓа, збориме после Втората светска војна? Не. Не и пред тоа? Значи завршува Илинденското востание. Иде во Америка. Во 1904 година најверојатно првпат доаѓа. Пробува да се етаблира изгледа. Значи како да има некоја можност да преживее и тука. Добро. И се враќа, пак доаѓа, пак се враќа. Значи така. неколку пати во првата декада од 20-тиот век зборуваме. Добро. Предпоставам тоа морал инкогнито да го прави сето тоа. Тука е една интересен податок. Да? Значи неговиот татко се вика Војдан Спасев. Таткото на Смиле Војданов. Нивното семејно презиме, како што го знаеме, и до ден денеска е зачувано во село Лактиње и во Македонија, од нивните роднини кои што се останати таму, е Војнески. Значи, они го знаат како Смиле Војданов Војнески. Добро. И сега има тука една шпекулација дека најверојатно заради конспирација можеби го додал името на татко му да се задржи семејната традиција како свое презиме кога дошол во Америка, ама и за да не биде откриен кој е нели вистински тој човек. Гоце, имаш работа да испитуваш. Така е. Да оставам малку Ана да преземе, да не испине. Што год да имаш намера да ни кажеш, те молам не се воздржувај, а моето прашање за организацијава Заборавени македонци. Помели? Па, од кога сте, што сте, прв слушам за оваа организација? Организацијата постои, како што кажав на почетокот, околу година и половина. Неофицијално од крајот на минатата година официјално е регистрирана во Европа. Членуваат познати истакнати активисти за македонската кауза од иселениците. Во прв проект кој беше организиран или да речам со кој што започна организацијата е Атанас Коцарев. Атанас Коцарев е колку толку познат на македонската јавност како хемичар кој работел и асистирал на Мари Кири во истражувањата за рентген. Истовремено додека работел во нејзината лабораторија, пишувал и писма до американската влада за да побара поддршка за независност на Македонија и за македонската кауза. Има шпекулации дека е отруен, дека е убиен, затоа што загинува без да остави свое потомство. Имал вереница во времето кога додека бил жив. Имаме контакт со член на семејството од неговата поранешна вереница. Интересен податок е за тоа што откако починал Атанас Коцарев, неговата вереница се омажила за друг човек, се основала семејство и на последните денови од нејзиниот живот кажала дека нејзина желба е да биде закопана во истиот гроб со Атанас Коцарев. Чекај, ова кај се случува? Во Франција. Во Франција. Вау. Да. Вау, какви нивоа на емоција и на верност и на морал и етика. Не се ежам не заради Македонија и револуционерството толку колку за моралот и високата етика кои тие луѓе ја содржале. Не можат да разбера, вие ме разбирате, ама повеќето денеска не можат да го разберат тоа ниво. Океј, извини, ме малце. Да, продолжите, молам, извини. Често се шегувам кога разговараме со другите представници од организацијата на двете теми моментално ни се актуелни.
често им викам, цел свет зборува за љубовната приказна на Ромео и Јулија, а ние имаме многу подобра љубовна приказна со македонски корени, таа на Атанас Скоцарев и неговата вереница. И онака и Ромео и Јулија е наша приказна охридска, ама ајде, ќе се дознае еден ден и тоа. Не е проблем. Ќе се дознае и тоа. Те молам продолжи. Покрај овие два проекти има и други, значи ние не сме завршени со овие два проекти. Има и други активности кои ги превземаме за понатака. Исто како за Атанас Скоцарев, така и за Смиле Војданов. Искрено не би сакала сега да зборувам за идните проекти, ќе зборуваме откако ќе ги реализираме. Кога ќе ги реализирате, тука сте кај мене, вака, пак со 3, 4, 5, 6 екранчиња ќе правиме и така натаму. Ана, како бе дојдовме ние 2022 година, вадите револуционер, Гоце држи предавање у 10 реченици она видеоно, како не го знаеме ние овој? Како тоа до толку заборавени? Човек кој активно учествувал во финансирање за изградба на клиничкиот центар, нашиот епицентар на здравството на македонците, немаме друг. И ние ова не го знаеме, спомнуваме некои доктори, да, учествувале, не бил он сам, но овој човек појма немав. Интересен е фактот во нашите истражувачки денови со Гоце, живееме дури во различна временска зона, ама кога истражуваме, двајцата сме на телефон. Тој од Вашингтон Стейт, јас од тука и така заедно работиме истовремено. Кај сте вие? Ти си Вашингтон Стейт на East Coast? Не. Вашингтон Стейт е државата сојузна. Вашингтон таа е на скроз северозапад на Америка. Тоа е West Coast. Пардон, ја реков East Coast. Значи ти си на West Coast државата. Така. А ти, Ана? Јас сум Вашингтон DC. Така. 4 сати временска разлика е. 3. 4 временски зони, 3 разлика. Да, добро, со се Хаваи, заборев. Да. Во ред. Да, Лори Андерсон 1-4, 4 временски зони на Соединетите Американски држави, да се повторам на глас. Добро. Така во нашите разговори често тоа си го поставувавме како прашање како е возможно толку значаен деец за македонската кауза да луѓето да не знаат за него и да не се запознаат. Како е возможно? Како ние не знаеме? Проучуваме, добро, сите го знаеме, Гоце, Јане, Питу и така натаму, и тука завршува што е химната и крај, немало поеќе. Вие сега го вадите човеков, се чудиме што го зборите. Така, наша некоја да речам предпоставка е дека од причина што тој заминал да живее надвор од Македонија, не бил тука присутен за да биде доволно познат за македонската влијателен, да речеме, да, во тие... И за да биде влијателен секако. Еве, во контактите со членови од неговото семејство кои живеат во Македонија. Смиле, да спомнам, биле 6 браќа и една сестра. 3 од неговите браќа се селат за Америка и сестрата. Двајца за Австралија, еден останува само Македонија, па има и премештај истовремено, али има фамилија на 3 континенти. Дали цело време е он во Соединетите Американски држави? Доаѓа ли он во Македонија? Он кога почина, која година? Да, доаѓа во Македонија и то неколку пати. И тоа ќе го спомнам, само да дозавршам мислата за семејството. Ја многу зборам, сори. Во контактите со семејството, со членови од семејството негови кои живеат се уште во Македонија, сега кажуваат дека тие знаат многу малку за неговиот живот во Америка, но знаат повеќето за неговиот живот во Македонија. Во контактите со семејството од САД и Канада, тие пак кажуваат дека не знаат скоро ништо за неговиот живот во Македонија, а знаат за неговиот живот во Америка. Има дури напишано книга
од автор на книгата е Танче Милошевски, покоен сега, со родум од Лактиње исто Охридско. И Танче во својата книга ги има објавено мемуарите на спомените на Смиле. Контрибутори за книгата се внука од негов брат и нејзината ќерка, со која ние сме во контакт. Така тие од спомени што ги имале од нивните предци за семејството, му помогнале на Танче да ја напиши книгата, па дојдовме ние до копија. Интересен факт е дека Џуди, втората ќерка на најмалиот син на Смиле, Илија, во 2017 е бидена во Македонија на своја иницијатива, да го посети родното место на својот татко и дедо. И во нејзиното доаѓање таму се договара со водич кој истражува околу нејзиниот дедо, од тоа што го имаат и со селаните и во архивата од Дебарца и од село Лактиње, и им организираат една турнеја низ Охрид и низ селото неколку дена, и заклучно или кулминација на нивната посета е еден настан во кој се направи како втора промоција на книгата на Танче Милошевски. Книгата е издадена 2013, а втората промоција е 2017, кога е даена копија. Ушеднаш повторија насловот на книгата? Насловот на книгата е Смиле Војданов, прв револуционер, војвода и прв лобист за Македонија. А ја напишал? Танче Милошевски. Готово. Да го повториме за прашање обично се ова на гледачите, кој слушнал, недослушнал, како мене, и така да убаво нека им стои, па ако некој можеби нели од сево ова ваше сведоштво и ова зборење, може ќе го објавам ја ова на Facebook, на YouTube, па можеби некој ќе дојде до нешто да сака да сподели сознание и така натаму. Ти благодарам, можеш да продолжиш? Така, книгата може да ја најдат во библиотека, не е на продажба, чисто само да напоменам. И интересен факт е што семејството негово во Америка за жал не зборуваат македонски јазик. Видовме. Се сеќаваат дека го слушале неговиот дедо во ресторан, тој имал ресторан, тука ќе ви раскаже Гоце за неговиот живот и дело во Америка. Во ресторанот негов кој се викал Kitchenette Ice Cream, имале повеќе бизниси кои ги воделе Смиле заедно со неговите синови и братот Велко и неговото семејство. И во тој ресторан на крајот, као на последна маса, се сеќаваа дека седел со други повозрасни дедовци, така ги викаат, и седеа таму, читаа весници или зборуваа на македонски за Македонија и за политика. И кажуваат дека се сеќаваат на него, дека го слушале, дека зборувал македонски, но за жал тие се и тука родени и години се поминати од тогаш, немале можност да... Втората, третата генерација полека се губи, тоа и со Боби го разговаравме. Тоа е друга тема. Интересно. Гоце, Ана ти ја фрли топката, сакаше нешто за него да кажем. Моето прашање што би било. Гледам малку нели како реагираа неговите ќерки, кои се веќе возрастни жени. Имам некое чувство дека ни они немаат некој ајде да кажам така силно сознание колку значаен ние немаме колку значаен бил нивниот дедо. Со кого се борел, каква таа била борба. Претпоставам дека кога си американец, све ти е тоа каубојци, индијанци, пау и така натаму. Но ти како што образложи малку позначено и побитно е. Се надам дека субтитли некој ќе стави, па и они ќе разберат малку повеќе за својот. А што ми дошло во Македонија, значи веќе им се буди нешто, некоја свест за такво нешто. Така е. Апсолутно. И
одлични се контактите, само да потенцирам, се работи за внуки на војводата, не за ќерки. Не за ќерки, така. За гледачите да немаме забуна. Значи, да, кај нив има буквално го гледаме тој жар. Они од нас се чудат, од мене и од Ана, буквално за ентузијазмот ваш, така. Да. Зошто? Буквално да, кои сте вие луѓе? Што е оваа работа сега? Знаеш, такви беа првичните контакти, а сега се пресракни. Мислам, и нормално е на едно човечко ниво некој твојот предок да го слави и да ти каже колку бил значаен е важна работа и се навистина се срекни и имаме одличен контакт и како што реков, материјалите што ни ги дадоа и се уште ни ги доставуваат се живо богатство. Мислам, тоа е крајната наша цел со Ана е книга една, монографија за војводата, а ако успееме може тоа е многу амбициозно. Направиме, бидејќи монографија е врвот на све. Така. И како втор проект кој што ни е така во една многу првична фаза е можеби и документарец. Значи еден добар документарец за неговиот живот. Сите досега од роднините се согласни да зборуваат пред камера за него и за нивните мемории, сеќавања и така натаму. Но да се вратам на ова што го праша. Значи ги потенцирав цитатите од Христо Узунов и Дамјан Груев како се разделиле. Значи Дамјан Груев буквално му вели на Смиле Воданов: родината има потреба од вас, да не заборавите пак да се јавите кога ќе бидете повикани. Двајцата, и Христо Узунов и Дамјан Груев, загинуваат 905 година. Смиле Војданов овој аманет од неговите предпоставени, така речи, си го зема на срце цел свој живот, буквално го прави тоа. На сите можни начини човекот е посветен на Македонија и на македонскиот народ. Значи, од почетокот, додека патува натаму и наваму, значи према Америка и Македонија, и за гледачите да појасниме, се работи за тешки патувања. Во тоа време може да замислите какви биле тие услови со прекоокеански бродови, колку време тоа трае и сето тоа. Сите деца, синовите ги носи таму и жената, за жал жената му починува во 1929 година, тој никогаш не се преженил. Има одлични блиски односи со сите од синовите, како што нагласи Ана. Значи, тоест хронолошки да фатиме работата, на почетокот се населуваат во Сент Луис, Мизури. И имаме веќе и податоци дури од американски весници, имаме и сечоци каде што основаат некој свој мал дуќан за продажба на овошје и такви работи. И во 1921 година мене додека збориш само го погледнувам уште еднаш видеото затоа што и ја прв пат се соочувам со сево ова. Значи, внимателно ве следам и ги дочитувам паралелно и сликите ги гледам ова што мене ми се илустрира. За гледачите што подоцна се вклучија на почетокот на нашиот разговор, а и на крајот ќе го пуштиме видеото од чествувањето, како да кажеме што е поводот, за што збориме овдека и за значењето на еден човек, еден пиетет да му дадеме, еден почит. Вие со вашата работа, јас со мојата емисија, телевизијата и така натаму, сепак тој човек се трудел, правел нешто, самиот факт дека учествувал во финансиската конструкција на организирање и собирање пари. Знаеш што ти Ки дојдеме до тоа. Све нам Тито ни направил, ама не било баш така. Клиничкиот центар го градат најмногу македонци со своји средства за здравјето на македонскиот народ. Мислам, ова е тоа. Така е. Значи, во 1921 година се населуваат во Понтијак, градче во каде што е и закопан, Смиле Војданов. И тука, во неговата куќа, неколку години подоцна, веќе направат неколку дуќани, едниот од синовите има како сладкарница, имаат ресторанче, имаат дуќан за прехранбени продукти и така натаму. Тоа е на самиот главна улица тука.
во Не го научив градчето share screen. Да, те молам, продолжи. и многу луѓе нели биле директно во нивните дуќани од градчето. Во 1929 година во неговата куќа се ударени темелите на идната македонска организација на која што Смиле Војданов ќе биде председател во скоро 2 децении. Неколку инкарнации има таа организација со неколку имиња, но тогаш се направени темелите во неговата куќа. Оригинално Македонски народен сојуз, потоа Македонска народна лига и на крајот е Македонско-американски народен сојуз. Добро. Значи, на англиски доаѓа Macedonian People's Union, Macedonian People's League и Macedonian American People's Union. Заедно со еден друг македонец од Пиринскиот дел на Македонија, чие што име е Ѓорѓи Николов Зајков, тој е многу помлад од Смиле Војданов. Тој за свое презиме си го зима презимето Пирински, така е познат како Ѓорѓи Пирински. И заедно ја водат организацијата која што во одредени периоди доаѓа до 50 и над 50.000 луѓе, членови македонци во организацијата. Значи, збориме за нешто сериозно. Човекот е председател, се организирани, имаат конгреси. Да споменам дека на четвртиот конгрес на организацијата 1934 година. 34-та, добро. 34 година, во конгресните материјали кои што се објавени, е поместена и статијата, познатата статија во нашата историографија на Васил Ивановски Бистришки, која што се нарекува "Зошто ние македонците сме посебна нација", 1934 година. Никаков Тито, никакви глупости, мислам, објавено во Америка и тоа од Смиле Војданов. Да не пишува бугари дека сме. Војвода. Да не пишува дека сме бугари. Не пишува. Не. Бугари ни ја пишел. И цело време со огромни, ете, поместив во видеото една иронијата, слика. ама ова е таква. Не, те разбирам. Во видеото можат гледачите уште еднаш да видат, има една слика од 1932, ми се чини е третиот конгрес во Кливленд, каде што има огромен транспарент, каде што пишува For the Freedom and Independence of Macedonia. Значи за слободата и независноста на Македонија. Така. Со начело председател Смиле Војданов. Не знам на која минута е, ако сакаш да го прикажеш, можеш. Не, не можам шер скринот, значи Ана ми прв пат сум со Zoom, Ана ми даде овако и ми рече вака се прави шер скрин. Аха, и толку беше од мене. Нема и сега не проблем. можам да го најдам шерот. Каде е и што ќе вежбам за доследното овакво. Може да го илустрираме видеото додека ти говориш, еве чисто да смениме без звук. Повелите, молам, продолжи. На истиот конгрес 1934 година поздравно писмо испраќа и Ѓорги Димитров, подоцнежниот главен човек на повоена Бугарија, со поздрави и со честитки и дека македонскиот народ заслужува своја национална слобода. Тоа е исто важно. Продолжува дејноста на Смиле Војданов како организатор на сето тоа и председател. И во тие години, значи на почетокот негде на 30-тите години, многу важен податок за да се види за каков човек се работи. Благодарение на професорката Наташа Котвар Трајкова, незиното истражување и една незина книга за во чест на војводата Никола Петров Русински, кој што е малце попознат. Тој во тоа време Русински запаѓа во една тешка беда. Извини, збориш за Русински Беровски од крај? Да, Русиново, селото. Таму во таа близина е загинат Дамјан Груев. Чекај сега. 905 година. Чекај сега да направам урнисуење на муабето. Дома поседувам 2 пиштола кои му припаѓале на Русински. Сериозно? Значи, кога ќе завршиме, за Добро. 1 сат ќе ви ги испратам фотографиите, јас со нив сликан. Одлично. Ми ги дадоа како подарок, па ми ги зема, па не знам што, остана се уште се кај мене. Пред 10 години ги покажав у емисија, се уште се кај мене ги чувам.
со Едно Многу од интересно. Добро. најинтересните работи кои што се случуваат со ова што го правиме и кога го обзнануваме вака е што луѓе се јавуваат со вакви информации кои што се буквално непознати. Еве да ти дам друг пример на ова твое што го кажуваш ти. Кога го објавивме прв пат и сето тоа, бевме во контакт и со негова благодарение на него добивме некои од скеновите од Нова Македонија, ќе дојдев до тоа подоцна, но еве ќе го споменам сега. Кога Смиле Војданов после војната доаѓа во Македонија и има објавени статии со фотографии. После Втора светска војна, значи после Втора светска војна. Така? Да, значи 47-49 година. Со негово посредство, негово зборувам за Димера Тајковски, човекот кој што е од МТВ. Добивме копии, јас имав некои, ама беа со мала резолуција, се потруди, ни испрати копии. И во муабет, вика, знаеш што, мојот дедо бил бајрактар во четата на Смиле Војданов. И сега ние вака, можеш да замислиш. Да. Каква е таа... Македонија е мала и ние сите имаме По некој војвода или бајректар. Така е. Или по некој предавник кој ги предавал. За жал. Добро, тие што предавале сега се главни, сега да не се лачеме. Да. Така. Јас кога ме прашуваат нели со Гоце Делчев врската и така натаму, посебно бугарите на интернет, што па ти имаш со Гоце Делчев? Па ете случајно мојата баба, значи мајката на мојот татко, незиниот татко, Соломон Латински се викал, од Галичник, имал дуќан во Солун. По галичка линија си продавал, правил трговија. Јатак му бил на Гоце Делчев, пишане во книга. Ете каква врска имам јас со Гоце Делчев. Крстен сум пред да се родам. Гоце, од татко ми. Тоа ти е. Нема кај да се оди. Нема бегање. А си е нашата македонска судбина и историја. Да се вратиме назад. Не е за пушка, ама да дојдеш со 2-30 илјади камиони наши вака да прошпартате ко канаѓаниве, не ке е лошо, чисто онака. Донесовме нешто за вас, оно и пи. Поздрав до канаѓанине, надеж за цел свет враќаат, ама тоа е 10-та работа, да не ме влечам таму. Еден поздрав, да. Пак нели, Америка ваква таква, ама еве, сознанијата, македонштината и демократијата и за нас и за светот ете од каде ни доаѓаат. Голема земја, преголема. Ние претесно ја сваќаме. Муаветот кој е за војводата Русински и врската со Смиле Војданов. Значи како што реков, Русински запаѓа од тешка беда во почетокот на 30-те години, тој кога и да имал пари, сите пари ги давал на македонски организации, да се слави Илинден, пошто и тој е директен учесник во Илинденското остани. И е соработник со Гоце Делчев. Му умира ќерката, му умира за жал жената и човекот буквално немал за јадење. Стапуваат во преписка со Смиле Војданов во Америка. Ова е од информациите кои што ми ги достави професорката Наташа Котлар Трајкова од незината книга, незините истражувања. Се договараат Русински да му испрати на Смиле Војданов во Америка негови спомени за Илинденското востание. Тој ги добива во Америка, ги печати и ги продава на македонски собери, на пикници, на прослави за Илинден и така натаму. Парите што ги собира Смиле Војданов од тоа публикација, му ги праќа назад на Русински во Македонија, за да се издржува. Ето за какви луѓе се работи. Понатаму, во Втората светска војна многу е интересно. Во американски вестници треба ли, мислиш ли дека имаме уште што да акцентираме сега за него, бидејќи би сакал на една општа слика да идеме за целава. Ако сметаш дека има што да се има, гледам. Уште две-три работи да завршам со тој историскиот дел, па после прашање што сакаш. Многу ми е интересно. Ја чекам да ми кажеш. Многу е интересно што е неверојатно добро информиран. Мислам, човекот бил председател на организација сето тоа, но за многу кратко време добива информации од прва рака што се вели за светските настани, особено за Македонија, и реагира на нив. Еве ќе ти дам пример. Ќе пратив на Facebook, ми се чини една исечок од вестник од Америка.
Кога ја напаѓа Хитлерова Германија, нели кралска тогаш се уште Југославија, тој во име на како председател на македонско-американскиот народен сојуз дава изјава дека е против тоа и против нацистите. Значи во американски вестник. И е цитиран само што денеска имаше еден брст од хејт спрема се што е патриотско во Македонија и се што ја чествува организацијата, дека они биле фашисти со фашизмот и со Хитлер. Ненормална работа. Тој не знае да го отворам Твитерот за да му дадам назначење на тој идиот, али сега шарениве кој веќе се осеќа, им се клати малце тлото под нозе, се охрабри македонштината повторно во Македонија, почнуваат со тие тези дека се вие што не прифаќате бугарско, грчко, геј, ова, она, ваму и таму, вие сте фашисти. И дека сте биле со фашистите и дека сте фашисти. Откај име таа, мислам, како ги вадат тие извртени тези, а ти акцентирај го тоа уште еднаш повторно, затоа што сега ми текне кога го спомна, дека ги човекот е против фашизмот и против фашистите. Да, антинацистички, како да кажам, напис во објавен во американски вестник. Еве ќе го цитирам. Само секунда. Да, те молам. Само да го отворам. Нема проблем. Добри сте, кафе да не требите. Наслов на малата статија е Nazi Balkan Invasion blasted by group. Значи, нацистичката инвазија на Балканот и се спротивстава група. И сега во текстот пишува. Хитлеровата инвазија на Балканот беше во сабота и се спротивстава Смиле Војданов, запирка, председател на Македонскиот американски народна лига во United States, значи во Соединетите американски држави, чие што седиште е во Детройт. Толку. Нема понатака дополнителна информација и не ни треба да има. Мислам, ова се случува неколку дена после 6 април 41 година. Ама и тезите им се дека овде, организацијата ВМРО и ВМРО-овците кои биле членови на организацијата за време на Втората светска војна биле со фашистите. Види, тоа е малку покомплицирана тема и многу ќе ми одземе време се согласувам. Ама имаме документи од бугарски извори, кај што тоа е обратна работата. Дека бугарите биле партизани. Не. Дека они се бореле против балистите и против овие... Да. И дека ВМРО-овците ги транспортирале евреите. А еврејската заедница како си преќутува и све си гута, тоа е и тоа е просто неверојатно овде во Македонија. Гоце, што ни се случува? Мислам, гледате што се случува, гледате овие тиради кои ни пристигнуваат од бугарските политичари. Значи, нема да речам ни од бугарскиот народ, ни од Бугарија, од бугарски политичари. За жал и народот е доста индоктриниран. Вашево сведоштво, вашево кажување, не само што вадиме уште еден лик значаен и битен и пиетет му даваме, туку како на дополнение кои сме и што сме, дека тезите после 45-та не држат, дека свеста дека сме засебен народ, дека е многу порано и дека овие луѓе ја имале и ја пренесувале. А сега сме на работ на бездната, све во име на евроинтеграција, во суштина да се одржи една власт на на своите позиции. Ана, ќе кажеш ти нешто? Само да завршам. Извини. Гоце, добро. Не, Гоце, продолжи. Само да го завршам овој кафе да ти донеса едно. Имам. На 11 февруари 1945 година, значи тоа е последната година од војната. Смиле Војданов, во името на организацијата како председател на Македонско-американскиот народен сојуз, поднесува официјален меморандум до американската влада и председател Франклин Делано Рузвелт. Во меморандумот меѓу другото истакнува: македонското прашање е резултат на желбата и борбата на македонскиот народ за самоопределување и национална независност.
понатаму образложувајќи ја историската димензија на македонската борба за слобода и независност, спомнувајќи го својот врсник Гоце Делчев, тој во истиот меморандум пишува овака: борбата беше водена од ВМРО, формирана во Солун 1893 година. Оваа организација беше вистинска национална сила предводена од страна на Гоце Делчев. По меморандум до Франклин Делано Рузвелт. А тоа значи дека е ова во архивите во Конгресната библиотека зачувано како Така е. официјален документ. Така. Така е. Значи ова Значи, не е ми- нешто мое, твое, нечие, Апсолутно. фотокопирано, праено, пустено, сечено, лепено. Не, ова е во американскиот, да, готово, Архиви, така е. архиви. Завршува војната, пресреќен е што се ослободува барем дел од Македонија. Неговата идеја е да се обедини Македонија и тоа го пишува и во меморандумот до FDR. И започнува на секој начин како да помогне. И тука се случува тоа собирање пари од македонците од Америка и Канада за да се изгради оригинално изгледа идејата е да се изгради болница пошто почнува граѓанската војна во Грција, кај што нашите учествуваат. Оригинално изгледа има некои идеи да се гради болницата во Битола, за да биде блиску до границата, да се помага тука да се лечат нашите борци од ДАГ. Браво. Но ги носат парите и се искористени да се изгради клиничкиот центар во Скопје, од главниот град на Македонија, кој што до ден денеска е истиот клинички центар. Да не се лажеме. Од 47-ма која е граден тамо 49-та до денеска ние друг клинички центар немаме во Македонија. Вика, тоа србите ни го изградиле. Огранок на организацијата негова во Австралија исто има. Ицо Најдовски Перин издаде книга за таа организација и нејзиното делување. Тамо има исто собирање на пари, кој што човек по име Мик Веловски, кој што замисли жив е се уште, 90 неколку години има, Браво. лично исто ги носи во Македонија, парите собрани, огромни сума на пари, и истите пари се исто за клиничкиот центар во Скопје. Браво. Искористени. Браво. Браво. Во учесник, значи како член во организацијата во која што е председател Смиле Војданов, е човек по име Атанас Близнаков. Атанас Близнаков во 60-тите години се враќа во Македонија со својата жена. Немаме дополнително истражено, мислам дека нема деца човекот. Направил фонд на УКИМ, на нашиот државен универзитет Кирил и Методија, за поддршка и стипендирање на македонски напредни студенти. $500,000 фонд од неговите пари од Америка ги донел во Македонија за стипендија на македонски студенти. Искористено е тоа или све му испокрадоа? Искористувано е. Некоја информација дополнителна имаме дека фондот се уште треба да постои или постоел. Дали што имаат направено сега и во која состојба не знаеме, допро ќе истражиме, но сакам да го потенцирам. Да, човекот кој е член раководи на со фондот, организацијата. кој ги доделува средствата, следи ја трагата на парите или нашиве знаменосци пообично да кажам, имаат све тој е украдено? Од организацијата на која што председател е Смиле Војданов. Значи со иста цел. Се. Јасно, Да се готово. помогне на, а тој па Атанас Близнаков е родом од егејскиот дел на Македонија. И доаѓа, има видео едно старо од 80 и некоја година, вика мојата земја јас ја поддржувам на секој начин Македонија. И мојот македонски народ. Исто роден, далеку пред Коминтерна и Тито и такви глупости. Нека запамтат добро сите и во Македонија и на исток. Кажи го уште еднаш. Луѓето си се родени во Македонија и си ја сакаат, значи токава љубов има, што е неверојатно кон Македонија и својот македонски народ. Ниту Тито, ниту Коминтерна ги измислила, ниту им кажала што се и кои се. Да се запамти тоа еднаш и за секогаш. Да сме на чисто. Ќе завршам со тоа што просто е неверојатно. После Втората светска војна, значи касни 40 години, кога тој Смиле Војданов доаѓа во Македонија ги носи пари за клиничкиот центар. Човекот има 76 години. Ти на 70 и кусур години се кренеш од Америка, неколку пати да доаѓаш во Македонија за таква цел. И во такво време,
И во таков транспорт, Така, во такви услови. Денеска не би го направил некој, а не па тогаш. со Boeing 747 ќе се Да. размислиш. И добро нека размислат сите во Македонија кои што викаат ај вие тамо во Америка, дојдете тука, па правите се големи македонци. Не, македонци на Марс да отидеме, ќе бидеме ние. На друга планета да не пратите. А не во Македонија. Вие во Македонија што сте, размислете што сте направиле вие за Македонија. И зашто имаме таква власт како што имаме, која што туку така некако едноставно се е лесно да даде некој друг што направил. Јас често велам, знаеш, еве да речеме човек како Смиле Војданов, кој што многу направил, па да кажел нешто, па да се слушне неговиот збор. Да речеме, или Ченто, или такви ликови. Да ти каже некоја работа и да речеш, овој збор треба да се слушне, затоа што е од човек кој што буквално животот го посветил на Македонија. Нивните зборови треба да се слушнат, а не некој што ништо не направил, спремен е да даде се, својот кукавичлак, својата неспособност, некадарност, да ја накалеми на целиот македонски народ, затоа што не е способен да каже едноставно не на овие безобразни, дрски посегања по нашиот идентитет и македонски, сите македонски национални атрибути сакаат да ги слушат. Тоа им е целта. Цело време, по се удираат. Гоце Делчев им е гајле на бугарите за Гоце Делчев. Нити го славеле, нити им е гајле. Него гледаат да ни го одземат нас. А ние тука него е ни проблем. чествувавме, него ни спомнавме како што треба. Мислам, сега власта, они, знаеш, као византиско лудило глумат, демек византиско лукавство глумат сега малце, као, ќути да не пуштат, па ние после ово она. Нема после. Еднаш која ќе дозволиш, еднаш која ќе подпишеш, тури му пепел. Ние више не сме ни Северна Македонија, ние сме Северна Македонија. Ние сме северномакедонци. Кај да не напишат, тоа е, да го цитираме надвор од стариот кој што се уште за жал премиер во сенка, господин кој што секое виткање на кичма дополнителни проблеми донесува. Не донесува просперитет. Не може да беше ти со... да беше така, ние не у НАТО, ние ќе раководевме со Обединети нации, не Европа. Ние ќе бевме Германија, Франција и Македонија. После сите обстаки, ние ќе командувавме со Европска унија ако беше така. Ние не можеме ни да припариме. И на основна човечка психологија е тоа. Ти ако имаш некој кој што те, американците што употребуваат зборот булинг, ако имаш некој што те малтретира, ти ако се повлекуваш, тој нема да застане, тој дополнително ќе те малтретира. Утре ќе те силува и се ќе ти направи. Со повлекување нема каде, нема како добро да заврши тоа за тебе. Особено што повлекувањето што они го прават, нашата во наводници власт е и во туѓо име, и во моје, и во твое, и во на Ана. Кој им го дал тоа право? Кој има мандат да одлучува за името на Македонија, бре? Па некои си 300-400 илјади луѓе и со огромна поддршка од меѓународна дојдоа со таа агенда и ја поддржаа таа агенда. Види, се каква агенда ќе дојде. Значи, не ги гласале 20.000 луѓе, Гоце. Ана, ги гласаа стотици илјади луѓе. И уште викаат, супер, ова е добро што го правите. Отвори Твитер, отвори Фейсбук. Вие сте фашисти, вие сте назадни, ние сме прогресивни, мислиме на напред. Што има сега? Македонци, Гоце Делчев, ово. И они го купуваат тоа, бе. Ниф им поминува тоа. Па поминува. Сега, мене моето прашање беше до Ана. Поминува ли ова кај македонците надвор? Македонците надвор од Македонија? Да. Не. Никога. Јас би можела да кажам, еве, во моите 15 години што живеам во Америка, слободно можам да кажам дека 95%, ако не и повеќе, македонци што сум ги сретнала, сум сретнала многу, низ цркви, низ други собири на македонци, не сум сретнала некој да каже јас сум поддржувач на овие прогресивни, што се кажуваат како прогресивни во Македонија.
Дали им е јасно што се случува и како и кој го прави ова во Македонија сега што се случува во ова пазарење со историјата, идентитетот и седната? Секако дека е јасно. Јанко, ние ги следиме информациите секојдневно кои доаѓаат од Македонија и сме во контакти со нашите фамилии, со наши луѓе кои се во институциите во Македонија од секој ранг во институцијата, од највисоко до најниско. И имаме директно, слушаме секојдневно сведоштва од луѓе кои кажуваат, еве не можам ова да го направам зашто така ми рече директорот. А свесна сум дека не можам така да се. Ама корупцијата е влезена на најголемо ниво во сите слоеви на државата и се додека не се исчисти, не гледам дека ќе има некаков напредок, за жал. Но пак ќе кажам, свесни сме за све што се случува во Македонија и затоа сме и гласни, од причина што ние не сме подложени на притисокот кој го имаат македонците во Македонија. Не, вие сте своји луѓе, никој не работите може своја работа, притиснени. не зависите Така. ни од партија, ни од држава и затоа таков човек е слободен. 90% Така. од македонците не само што работат партиски се вработени или во државна администрација, туку и го посакуваат тоа затоа што тоа е единствената сигурна работа која се нуди овдека на пазарот. Најголемиот работодавач во Македонија е државата, не е компанијата. Трагедија. Такво нешто не можеш да видиш никаде во западната демократија. Кажете ми, да се вратиме на вашето. Гоце, Ана, договорете се кој сака и за ова или не дополнете се. Јас би сакал, Ана, да ти презентира Јанко и на твоите гледачи, откако го завршивме настанот и сето тоа, каков беше одзивот. И што Ана, се те молам, случува. повели Слободно. одзивот после настанот. Така. Пред да почнем за тоа сакав нешто да кажам, ако не ви смета, извинете. Сакав да се Многу сте фини. Работава, а слушај, мене темава ми е блуење оган, а вие сте толку фини и културни. Народот тоа сака, фино и култура. Ја овдека би блуел оган, би се самозапалил вака со целото, толку ми вријама. Вие сте во право. Ова е начинот, ова е патот. Со факти. Јанко, немој да мислиш дека нас ни е сеедно и дека ова што го гледаш е тоа што... Не. Вие сте само постабилни луѓе ментално, за разлика од мене. Ја тоа викам. Повели, Ана. Кажи што сакаше да докажеш па за темата. Така, сакав да се надополнам на Гоце само затоа што во моментов е сензитивна темата со преговорите Македонија и Бугарија. Има записи каде што се напоменува дека организацијата на Смиле и лично Смиле со членови од организацијата влегувал во физички пресметки со МПО, пробугарската организација во Америка. Таму Америка, влегуваат. Што значи пресметка? Да, влегувале дури до физички пресметки, затоа што нели едните се пробугарски, Смиле и неговата дружина, да речам се про-Македонија и тука се судирот на интересите и на замислите, па доаѓало дури и до физички пресметки. Колку таа МПО повлече македонци? Така. Повлече ли она македонци МПО? Па има. Колку? Да, има значителен број. Знам дека имаат и црква во Детройт, која се декларира македонско-бугарска и таму одат баш тие кои се на некој начин членови и на МПО и одат и како нашата црква и нашата епархија што организира годишни собири за македонската емиграција за Америка и за САД, така и тие организираат као конгреси, да речам, и сум била во ситуација каде што сум чула луѓе меѓу нив каде што викаат, се прашуваат дали беше на собирот на македонците. Не бев на тој, бев на собирот од МПО. И така одма можеш да знаеш дека
се работи тотално за две различни идеи и визии за Македонија. Беше битно да го спомнам тој момент и затоа избегав од прашањето, но да се навратам на тоа, за одзивот после нашиот настан или како беше примен од јавноста. Испративме ние информација со детално објаснување и сечоци од нашите говори и говорот од внуките од настанот до сите медиуми. Зборувам телевизиски куки, портали, печатени медиуми, буквално цел македонски сервис во Македонија. Испратен беше линкот и од видеото, кое гледачите имаа можност да го видат и кај тебе на емисија. И беше видеото објавено од 3 портали, ако ми дозволиш и би сакала да ги спомнам. Слободно. Од Експрес, Коложек и Брегалнички. И МКД. Така. Не, во МКД имаше само текст. Зборувам за видеото. За видеото. Кој го... Добро, се извинувам. Пошто ја текстот го прочитав на МКД, ама мислам дека имаше линки од видеото. Не сум сигурен. Може би грешам, се извинувам ако грешам. Добро. Јас знам дека нема, но... Добро. Неколку од печатените, од дигиталните медиуми или порталите објавија веста без видео, само као текст или модифициран, како и да беше пуштен. Ни беше ветено дека ќе биде објавено во Нова Македонија, печатениот весник, ајде не денеска, не утре, ајде на 7, никогаш не излезе веста во Нова Македонија. За телевизиските куки сме најмногу разочарани, од причина што беше испратено до сите телевизиски куки. Имаме повратна информација од некои како предаен е материјалот на уредниците, да го преработат, па до вечер ќе го објават. Од уредниците таму имаме повратна информација, ништо нас не ни беше дадено, така да сметаме дека бевме подложени на цензура и на истиот момент ќе се надоврзам, ја гледав денеска емисијата од вашиот вчерашен гостин Ани Бојаджи од Алфа и тој нели зборуваше за цензурата за неговиот филм и сакав да кажам само сочувствуваме со него, затоа има поддршка од нас за неговиот филм и за тоа што се цензурира и неговата работа и не е само тој. Дарко Митревски, трето полувреме во Америка. Со него пред 2-3 дена направив разговор. Трето полувреме не постои тој филм више за Македонија и македонските телевизии. И тоа е под овакво. Па и една серија за која вчера дознав преку Јани, за Кочо Рацин, дека е во бункер. Зошто? Затоа што во таа серија има момент како бугарите администрирале со Македонија масакри, силување, колење, палење, тепање и така натаму. И сега тоа не постои. Под бункере, а снимена серија. Така што но сакам да кажам, не е само сериите и играните филмови, туку и научни изданија, спортски активности, дури да не го прикажува својот национален тим каде што игра за некое првенство на националниот сервис и тоа е еден вид цензура. Како не? Исто и авторски дела. Така да и ние тука спаѓаме во таа цензура затоа што нашата вест нешто што би било од полза за секој медиум да го пријави, особено сега затоа што докажува спротивно на тоа што бугарите ни го настојуваат нас дека ние сме биле измислена држава од Тито и постоиме од 44 година тамо. Ние покажуваме дека има записи и докази дека ние сме македонци многу подалеку во историјата од тоа. Што сакам да кажам, укажуваме на факти. И поради тоа ние сме сепак цензурирани. Штета е голема и жал ми е искрено
многу се разочаравме, стварно многу труд вложивме, не за наша заслуга да си препишуваме или било што, туку ова не го правиме ние за нас, туку ова го правиме за Македонија, со цел да помогнеме во оваа борба која водиме со соседиве кои на секаков начин настојуваат да не избришат и да не негираат. И Одлично. сепак сме цензурирани. Одлично. Ана, да ти кажам, дека да не бевте цензурирани, немаше да предизвика олку внимание. Еве да ти кажам, забранетото овоши е попривлечно. Па и тој што не се согласува, ќе дине, чекај да видам ја што е ова забрането. Чекај да видам овие што фашистиве, нацистиве, терористи, не знам како више не нарекуваат ние што имаме патриотски чувства. Чекај да видам што ломотат. Така што се надевам дека вие ќе излечете заклучоци. Имате многу проекти, не очекуваат. За жал, ние во наредниве проекти вие ќе откривате други заборавени македонци на вакво ниво. И што да ти кажам, ја само ќе се пресрамувам после секој, зашто јас тоа не го знам. Но имам платформа, ви ја нудам мојава платформа, додека постои и телевизијава и ова, не знам какви се судбините овдека во Македонија, трава да посееш, да не се изненадиш ако не никне. На такво дереđe имате своји роднини, знаете, победно, помизерно, потешко, потраорно, помачно во Македонија не било. Ова ме потсеќа на мајка ми, сведоштвата на мајка ми и дедо ми од Втората светска војна, каков бил живот. Па дури и тогаш се прашувам дали бил ваков мизерен. Толку само имам да кажам, простете ми. Во таа насока, на ова што го кажуваш, ние наистина сме ти благодарни и сакаме да го потенцираме тоа за твоите гледачи. Не, никаква благодарност за мене. Дозволи ми само моја да се благодарност, ја ништо не сум направил. Вие сте тие. Ана истражувала, ти си истражувал, направивте настан. Ја имам за нешто. Иначе, да не сте вие, знаеш што ќе правев ја? Ќе пуштав музика, диско. Тоа сум ја, дисџокеј. Не, фала за мене, никако да не чујам. Ја не заслужувам. Фала вас што правите нешто. Фала што повторно ќе бидете гости за 6 месеци, за година дена, пак ќе збориме за вакви работи. Ја ќе се пресрамувам со глупости од тим. Појма немам, а вие ќе правите една корисна работа, па што се вика после 100 години кој ќе испуштите душа, рад. А ја ќе гребам како бубашваба превртена на опачки. Затоа што у оваа мизерија, што да ти кажам? Ми пука, по сите рабови ми пука. Кај, инфарктот ќе ме заврши, фала Богу, само да не. Нема. Не дај Боже. Не, само сакам да потенцирам дека ексклузивно првци од македонски телевизии, значи имаме ние честа да бидеме од твојата емисија прв пат. Тоа е срамота, бе. Тоа е срамота, Гоце. Ние е чест да си прв ујади бурек. Треба да си на македонска национална телевизија, макар на 3 канал, 5 канал. Затоа што нема ништо антибугарско, антиевропско, немој да пцуеш, Јанко, немој да пцуеш. Значи, се работи за македонски револуционер, човек кој позвоено и помагал на Македонија. Сведоштва. Па нели правеа тие серии уште у комунистичко Титово време и линденски сведоштва. Тогаш имаа свест малце да им дадат, че леле ми пукна филмот. Ајде да се напијам јапче за срцето. Само да се навратам на ова што рече Ана, од историски аспект, значи таа МПО организација, која што е малку постара од организацијата на Смилје Војданов. Само да биде јасно за македонскиот народ. По и името само, ти ако видиш во некоја странска држава дека има организација која што се во името го содржи македонска, ти нормално дека ќе се преклонуваш таму. И да биде јасно за сите, врхушката што правила на МПО е една работа. Членството и тогаш во предвоените години и после и навака до ден денеска си е друга работа. Само ќе ви давам еден пример за да бидеме јасни, да не испадне сега овој збори на памет. Имаме едно писмо од 1930 година. Потенцирам, 1930 година. Ни Коминтерна, ни Тито, ни не знам што. Америка. Член на МПО. Праќа писмо до организацијата. И во писмото вика,
абе ние ќе си направиле македонски наш синод на Македонска православна црква или уште ќе им слугуваме нови у Софија. Тоа е главната поента на писмото. Ама пази сега, како го објаснува тоа свое барање? Само секунда. Тоа е главната поента на писмото. Ама пази сега, како го објаснува тоа свое барање? Само секунда. Те молам. Македонецот по крв е словен, смешан со старите македонци, а бугаринот е словен, смешан со аспаруховите волгари. Крај на програмата 1930 година, Крсто Трајков подпишан, испратено до МПО, во нивната архива се наоѓа. Да повторам, македонецот по крв е словен, смешан со античките македонци, бугаринот е словен, смешан со аспаруховите волгари. Со здравие. Толку имам да кажам ја за МПО и за нивното членство. Нека си читаат. Нега си зумот. Вади бушоните. Крај на вади бушоните, вака, оп, у джеп. И после, струја, нема струја, готово. Завршивме работа. Што? Мислам, што после, може ли да се дојде до овој документ, Гоце? Да, ќе ти го пратам, објави го слободно, го знаеме одамна ние. И тоа, знаеш што е најинтересно? Во бугарска книга е објавено. Да не ми го сосна тази, не можам, ќе се предадам, Само уште еднаш да потенцирам, благодарни сме на сите што ни несебично ни дадоа помош во истражувањата. Веќе ги спомнавме неколку. Заборавив да спомнам дека и професорот Чепреганов ми испрати една материјали. Да, најнова книга која што се издава од архивот на Македонија, во која што се поместени тајни за тоа време депеши кои што југословенските кралски конзули во Америка ги испраќале до својата влада во кралска Југославија, меѓу кои во многу писма е споменат Смиле Војданов и неговата организација дека буквално се пишува за што се бореле, за слобода и независност на Македонија. Значи и од таа страна имаме потврда дека еве зашто се борел војводата Смиле Војданов. Така да исто благодарност и до него и до сите луѓе, особено до сите ограници на фамилијата. Значи првенствено на директните наследници тука што се во Америка, во Македонија, роднините, со кои исто остваривме одлична соработка и допрва ќе правиме. И има еден огранок и во Австралија, можеш да замислиш. И сега ќе препуштам Нана да ти објасни што друго планираме за брза иднина. Добро, затоа што сватив на почетокот дека ми рековте, Ана рече, не откриваме сега што е. Јас сакам да ми откриеш. Ќе оставам таа да одлучи што ќе ти кажа. Океј. Ана и на некој начин завршија. Ја почне па и завршија емисијата, пошто ќе заврши видеото од чествувањето. Еве ти заврши го денешниот наш разговор. Те молам. Нема проблем, Јанко, пак ќе кажем, иако ти кажуваш дека не треба да ти сме благодарни, ти сме. И од таа причина, ќе ја кажам ексклузивно, еве за твојава емисија, дека планираме и веќе сме во комуникација со семејството скоро секој ден. Планираме за околу Илинден, во викенд, дали пред или после, како и да е, се уште официјални не се датумите познати, да организираме собир на сите членови од семејството, еден за Америка и Канада, еден за Австралија и еден во Македонија. На исти ден, каде што ќе се соберат сите членови, во Америка тоа е познато како Family Reunion или повторно собирање на семејството. Многу се сите возбудени, многу се сите срекни. Има многу емоции на тоа. Да, идејата е нивниот дедо Смиле организирал средби во дворот од неговата куќа, каде што имало играорна, каде што имало музика, јадење и тие се нивните спомени од нивниот дедо. И ние сакаме сега да ги донесеме тие спомени во денешно време, но на денот кога цела држава и цела македонска нација го чествува востанието во кое што нивниот дедо бил учесник. Така да тоа е нешто што го спремаме, за детали нема да навлегувам сега, тоа ќе го оставиме за откако ќе се реализира настанот
да го прекажеме еве и кај тебе и за сите други што се Како ќе заинтересираме. изгледа тоа? Ќе биде нешто преку Zoom, секој собран во своја Не. медија и па преку Zoom Не, или не, како? Физички ќе бидат О, на едно место? Физички. Да, сите физички на едно место, еден настан за Америка и за Канада, на едно место во Австралија и еден во Македонија и трите ќе пробаме да ги поврзиме преку Zoom за сите заедно да може Значи да се преку види. Zoom. Така. Да. Но настаните во секоја од тие три локации ќе бидат во живо. Сакам да кажам лично. Би сакала да Чекај, да како, чекај спомнам, малце. ќе се собериме на пикник, Јанко. Вие таму. Значи ќе има Ама лично, како ќе се да, сретнат тие таму со овие овде? преку Zoom. А преку Zoom. Добро. Да. Линковска поврзаност ќе направиме само на веќе- двете нации. Веќе има од многу од членовите на семејството тука во Америка голема желба да дојдат во Македонија. Да. Во личните контакти изразуваат желба да си ја посетат Македонија и родното село на Смиле Војданов и така натаму. Така да тоа ќе биде дополнителни Ана може ќе слободно продолжи да не Не, се. ја завршуваме завршам- емисијата, ако има завршно нешто Да, кажи. сакам да ја Ана. завршам мислата со едно мало охрабрување на сите кои имаат можност да бидат влијателни и да пренесуваат информации, без разлика дали се или не се жртви на цензура, да бидат поотворени за соработка кога станува збор за информација која е значајна за македонската кауза и за Македонија како држава. Значи, и да сте подложни на цензура и да не сте, треба самите да знаете дека цензурата е една врста на фашизам. Спречување, замолчување на информацијата да стигне до правиот и крајниот корисник. Ние како иселеници кои живееме надвор свесни сме дека има притисоци и од странски фактори, и од домашни фактори, и врз обичниот народ, и врз луѓето кои ги носат одлуките, но ние за среќа тие притисоци ги немаме и затоа ние ќе бидеме тие што ќе сме гласни и ќе продолжиме работата која што досега ја тераме за да ги докажеме работите кои што вие во Македонија за жал на било каков начин сте спречени. Значи ние сме се повеќе охрабрени за да ја истераме работата до крај и не се плашиме од ништо и од никого. Ана? Само уште една благодарност, Јанко, ако дозволиш, до нашиот близок соработник во целиот проект, Ѓорги Гоце Дуртановски, кој што ни помогна на секој начин и негови се зборовите кои што ги испративме. Мислам, целиот Текстот, видеото што го објавата, направите, да, кој што беше откривањето. објавена, кој што беше испратена до медиумите, тој ја спреми, зашто сме му неизмерно благодарни и тој е исто член на организацијата, како и другите. Секој нели своја контрибуција има дадено, но сепак сакав да го споменам еве вака во јавност. Нема крај за вас. Вие почувствував вечерва енергијата и 2 сати до 3 сабајле ќе останевте и ќе зборите. Вие почувствував љубовта кон земјава, дека сакате да помогнете на народот и на земјава. Ја само за желбата, ништо да не направите, само за оваа мисла и за оваа енергија, ја ви благодарам, како и на секој човек како вас. Што се однесува за цензурата, знаеш како? Како и секој музичар, секој борец, најдоброто ќе го извади кога е најтешко. А што се однесува до материјалите, нема што некој да се плаши, и јас сум убеден дека ако ви испрати материјал, неговата анонимност е загарантирана и кај мене, и кај вас. Ако ми прати мене, ја ќе ви препратам, но анонимноста останува, а не гледам ни зошто би било кога се работи за историски факти и документи и нешто убаво. Уште еднаш, ви посакувам добро здравје, ви посакувам многу успех во работата и искрена благодарност што вечерба бевте мои гости и за ова све што го направивте. Лека ноќ и пријатно од мене. Благодариме, Јанко. Благодариме. Се него.
Почитувани гледачи, сосема за крај само она видео кое е и поводот, околу 4,5-5 минути кое трае, чествувањето на војводата Смиле Војданов, кое се одржа пред скоро пар недели во Соединетите Американски држави. Благодарам за вашето внимание, лека ноќ и пријатно. Драг наш сонароднику, голем македонецу Смиле Војданов, војводо на измачена Македонија, срекни сме што денеска овде го чествуваме твојот 150 роден ден, заедно со твоите потомци, заедно со твоите и наши американски пријатели и поддржувачи на Македонија и со нашите сонародници македонци кои дојдоа од скоро сите краишта на Соединетите Американски држави да ти оддадат почит и да ти се поклонат. Најпосле дојде решителниот момент да се дигнеме сите браќа македонци и сестри македонки за рака, рамо до рамо да застанеме како еден во борбата против петвековните поробители, да го извојуваме ослободувањето на нашиот народ, да ја спасиме нашата показана национална и семејна чест, слобода или смрт. Да живее македонскиот народ, да живее слободата. Смрт на петвековниот поробител и мачител, турскиот султан и неговите паши и бегови и неговите поддржувачи. Со овие судбоносни зборови војводата Смиле Војданов зема учество во славното македонско илинденско востание. Тој во детали и мощне живо во своите спомени раскажува за сите војни и други акции во кои што директно учествувал со својата чета. Токму во неговата куќа во градчето Понтијак во септември 1929 година се удрени темелите на првата македонска прогресивна левичарска група на тлото на Америка. Во следните неколку години оваа група, подоцна организација, ќе прерасне во Македонски народен сојуз, потоа познати како Македонска народна лига и Македонско-американски народен сојуз, кој што во следните 2 децении ќе се прошири на територијата на Канада, а после првичните врски остварени уште пред Втората светска војна, официјално после крајот на војната и на тлото на Австралија. Смиле Војданов бил председател на сите инкарнации на оваа организација за целиот период на нејзиното постоење од околу 2 децении. На 11 февруари 1945 година Смиле Војданов од името на МАНС поднесува официјален меморандум до американската влада и председателот Франклин Делано Рузвелт, во кој меѓу другото ќе истакне дека, цитирам: "Македонското прашање е резултат на желбата и борбата на македонскиот народ за самоопределување и национална независност." Понатаму, образложувајќи ја историската димензија на македонската борба за слобода и независност, тој подолу, споменувајќи го својот врсник Гоце Делчев, подвлекува дека борбата беше водена од ВМРО, формирана во Солун во 1893 година. Оваа организација беше вистинска национална сила, предводена од страна на Гоце Делчев. Во повојниот период активно се вклучува во помагањето на возобновената македонска држава. Застанува на чело на комитетот од македонската диаспора во САД и Канада, кои што собираат голема сума пари, која што тој ја носи во Македонија и која делумно или во целост е изграден клиничкиот центар во Скопје. За истата цел се употребени големи парични средства што ги собира македонската емиграција во Австралија преку членовите на својот Македонски народен сојуз за Австралија. Посетувачка е сознанието за величината на Смиле Војданов и успесите што тој ги постигнал во полза на македонската кауза во неговата неуморна, општествена, културна и политичка работа во рамките на македонската емиграција во Америка. А сепак основал стабилно семејство со многу потомци кои имаат живи и најпријатни сеќавања за него како татко, чичко, дедо. Thank you for the Forgotten Macedonian group for organizing this, the 50th birthday honor and remembrance of my dado, Smilе Voјdanov. You'd be pleased. You really would be pleased. Yeah. I am Jean Voјdanov Yeasting, the second daughter of Eli Voјdanov, who was the youngest child of Smilе Voјdanov. And I am Judy, Eli's oldest daughter. So, okay. As I was still a young girl when he's passed, my memory of him is as of a grandpa. I can still visualize him along with several other older gentlemen in the far back table of the kitchenette restaurant, talking Macedonian and reading newspapers. Нашиот голем македонец и војвода Смиле Војданов во 1936 година за Македонски вести Софија изјавил: "Ние се организираме пред се врз национална основа. Сакаме да го видиме изградено единството на емиграцијата за да се пристапи кон изградба
на единствениот македонски национален фронт. Во блажено успение, подај Господи вечен покој на порано починатото Чедо Божјо смиле и направи му вечен спомен.